Јубилејната 2015 година носи нова потврда на меѓународното реноме на фолклорниот ансамбл Китка. Ансамблот ќе настапи на неколку фестивали во Франција, а од Турција повторно стигнала покана за учество на најголемиот светски фестивал на детето. 2015 година е јубилејна на нашиот фолклорен ансамбл, така што одбележуваме 40 години успешно презентирање на македонскиот фолклор не само во Македонија, на балканските простори, туку и насекаде низ целиот свет. Оваа година имаме навистина интересни покани за низа фестивали насекаде во светот, на големи меѓународни културни манифестации. Овој пат, како за почеток, би ги одвоиле фестивалот на Светскиот детски фестивал 23 април, кој што ќе се одржи годинава во најубавиот дел во турското Средоземје, во градот Анталија, на кој што помеѓу 100-те земји што се поканети од целиот свет е токму и Македонија, а како македонски претставник ќе биде токму децата од фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Карактеристично е признанието што Китка го доби од Франција. На турнејата во Бретања, ансамблот ќе настапи како претставник на Југоисточна Европа. А нареден интересен фестивал е фестивали, да ги кажеме, синџир, поврзани фестивали, од 4 јули па се до 20 јули. Тоа е еден спој на фестивали, три ЦИО фестивали во Бретања, регионот во Франција, каде што ќе ја претставуваме не само Република Македонија, наша држава, туку и државите од Југоисточна Европа. Со овие фестивали, информира Митковски, директно се поврзува и настапот на 49-тото издание на Светската смотра на фолклорот во Загреб, каде претставник на Република Македонија повторно ќе биде фолклорниот ансамбл Китка.